почитувани гледачи, ви посакувам добар ден и добродојдовте во најновата работна сабота. Денеска сабота релаксирано треба да биде, така ќе биде и во нашата емисија, токму поради тоа ние одиме во овој термин кога верувам дека можеби веќе сте го искористиле саботното утро, сте прошетали и сега се подготвувате за семејниот ручек. Ние сме секогаш со вас 50 минути да се релаксираме и расположиме со гостите во студиото. И денеска ќе биде така. Јас ви посакувам пријатен ден и останете во наше друштво во следните 50 минути. Од најавата веќе добро знаете кој гости се во нашето денешно студио. Верувам дека ќе уживате во разговорот и дека со нетрпение ги очекувате тајфата. Денеска во 24 вести и во работна сабота велам добре дојде за Никола Јанков Коки и Владимир Богески, членови на нова музичка група на македонското музичко небо, релативно нова, Тајфата. Добар ден. Добар ден. Ова овој прекрасен ден, сабота. Како е Тајфата во сабота расположена? Па, спремни сме за работа. Сабота со работа, обично. Сабота со работа, обично, така, нели? Саботните, саботите навече се, така, доста густо организирани со настопи. А вие сте тука за да ги расположите луѓето кога се слободни, кога немаат работа, вие сте тука да стапите на сцена и да го подигнете расположението на ниво. На самиот почеток морам да кажам дека уште кога слушнав за Тајфата како музичка група, се изненадив од оригиналноста на името на ова ваша група. Чива беше идејата, така ми кажете, и зашто баш Тајфа, Тајфата? Интересно е, спојат е многу интересен. Владко, Александар и останатите членови од Тајфата си настапува под друго име, они си има бенд и функционира засебно. Во последните 2-3 години имавме многу заеднички настапи, јас со Дуле и со нивниот бенд Амајлија. Многу убави настапи, свиревме, два пати свиревме нови години заедно и дојдовме на идеја да се ребрендираме на некој начин, да почнеме една нова приказна, нова наше македонско небо. И требаше да се смисли нешто, како што рековте, оригинално. Мислам дека успеавме во тоа, бидејќи луѓето супер реагирате, ви вие како реагирате. Се нарековме Тајфата, имаме тим кој што за одредени работи стои позади нас. Имавме повеќе избори околу името, се сложивме сите. Тајфата една. Банда на луѓе, музичари, во смисол мајстори во некоја одредена област, што е работа, така е преводот и тоа така го на неколку пати го повторуваме во јавноста за луѓето да запамтат точно зашто станува. Зашто сте вие Тајфата? Зашто станува да. Збор? Како што напоменавте, една тајфа од се професионални музичари во оваа група. Сите имате богато музичко искуство позади вас. Владче со Амајлија бенд. Да, како што каже Коки, да. Заедно настапувавме на различни манифестации, спојот беше одличен, на сите ни се допадна и го склопивме во ова Тајфата, што е денеска. Бога ми за овој краток период, Тајфата доста гази напред. Еве го албумот е пред нас, да речеме браво, дека е готов, за два дена имаме промоција. Повелете и дојдете на промоција, супер, официјално. Ви благодариме на поканата, секако дека ќе бидеме дел од вашата промоција. Велите, за краток временски период, има година дена колку Тајфата присутна на македонската музичка сцена? Повеќе? Официјално година и еден месец, година и два месеци, така. Па нека вие со среќа и дете да се видиме и за 10 години повторно во работна сабота со уште многу проекти, да, со уште многу навистина убави песни кои што она што можевме досега да го слушнеме, она што досега излезено од Тајфата, навистина е мелем за душата. Ги работите баш токму така песните, да допрат до сите, како еден мелем можам да кажам за секој оној кој што сака да слушне добра песна и одбравте еден навистина интересен правец. Модерна чалгија. Луѓето, сакајки или не сакајки, се наметнува како модерна чалгија. Нека ми извинат некој ако може би имат замерка околу тоа. Јас ја тоа модерна чалгија се пребацувам, се префрлувам на не староградска, него новоградска музика. Ова е една урбана приказка, мотивирана од нашите мелодии од пред 50-100 години, од нашето културно-музичко богатство. Неистрпно, нели? Како една, како да ви кажам, мотивација и една инспирација од сето тоа преточено во денешно време. Кај што се свири
кларинетот свири оригинално, да речеме, челгаджиски, но меѓутоа овде влегуваат електричните гитари, клавирот на Владко, хармониката свири по друг принцип. Сето тоа споено со екипата која што цело време еве ја буткавме работата, ќе ги спомнеме нив. Еве на крај излезе 9 песни. Излегува 9 песни нова CD. Краток период, многу напорно. Тајфата е битно да кажам дека доста работи од на терен сме цело време, луѓето значи стварно не викаат на секакви нивни прослави, згоди, но меѓутоа без ова не беше да биде комплетно името Тајфата. И на сметка на тоа сами си финансиравме цело време голем дел, значи 90%, има и луѓе кои што стварно помогнаа, за да сега со гордост им кажеме на македонската јавност, повелете, слушнете го, ако ви се допаѓа, пуштете го, слушајте, ако не ви се допаѓа, ние ќе направиме втор албум. Тоа ќе ви се допаѓа. За да ме задоволите. И така, еве. Одлично дека се работи постојано, се создава, се твори. Тајфата е составена од колку члена? Може да ни кажете нешто повеќе, затоа што можам да кажам дека дел од Тајфата секако се оние кои што работат на вашите песни, на вашиот албум, на сето она кога ќе излезе на крај како завршно дело, и како CD-то кое што е тука некаде на повидок, се крчка, уште неколку проценти останува до самото финале. Ние тука го гледаме CD-то, јас се уште ги немам слушното песните и морам да кажам дека се нетрпени, очекувам и останатите колку да ја 6 песни кои што досега ги немам чуено да ги слушам. Тајфата само како проект влечеше и влечи многу луѓе, многу композитори, многу дел од естрадата, значи да не ги набројуваме сите, меѓутоа како носители на проектот сме нормално јас, Коки и Александар. Тројцата. Една голема благодарност до сите наши соработници. Стварно беше овој период напорен. За година ден албум да се сними, мислам, тоа е за нас од одлично. Студио да не се излезе. Да, одлично. Напорно ни беше, километри Избозени. Не знаеме колку. Меѓутоа, сепак стасуваме на сите манифестации, на сите значајни моменти на луѓето со цел нели да ги освоиме и да му го разубавиме наставно денот или вечерта во зависност каде сме. Ние сме тројца, но меѓутоа за оние настапи сме четворица, пет, шест луѓе, зависи од потребите. Збориме за она што се случува на настап на терен. Да. Така. Куки, имаше може би ти некој омилено парче од овој прв ваш албум, нешто што така на срце ти е легнато при снимањето и што едва и чекаш да го покажеш на јавност или целиот албум? Тоа е интересно што има само една песна. Тренд беше да се обработуваат песни, да. И тоа е супер. Ние се нафативме на Пушти коси од Зијан, една прекрасна една песна која што мене ме асоцира на Македонија. Значи, уште од средна школа сме ја свиреле. И тоа ми беше голема замисла. Другото е се, значи, створено од страна на. Многу е важно луѓето да дознаат за со кого работевме. Значи, Венко Серафимов, со музика и текст на повеќе песни. Дејан Георгиевски Дзене со музика и аранжманите, и како продуцент Дејан Георгиевски Дзене се јавува во неговото студио е снимено ова CD. Овде е Весна Малинова, овде е Андријана со придружни вокали, овде е Огнен Неделковски, да. Навистина големи имиња во македонската музичка, на македонската музичка. Склопот е многу интересен и така малку сме возбудени да не ни замерите, бидејќи промоцијата е во 12 часот во ТЦ Гранд Плаза во вторник. Веќе за 3 дена, да. Тука сте некаде пред само финале. И први со 2 спота и третиот е во моментот кој што ќе видиме дали ќе го пуштиме сега на промоција, дали ќе се оставиме малце луфта да си дадеме уште еден повод да се видиме повторно и ние со вас, да има повеќе причини да се собираме, да се гледаме, нели како велат за убаво да е. Не ми одговори дали имаш омилена песна од... Заборев тоа. Една од омилените песни ми е Кај си ми трнал Далдисал. Та е ново компонирана исто така. Да, песна од Венко аранжман и текст аранжманот е од Дејан Георгиевски и Дзене. Една
приказна, и поголем дел од песните имаат такви архаични зборови, приказни, љубовни, слушнате за Галичка и така натаму. Е една песна која што кај си ми трнал Далдисел е... треба да слушнат луѓето зашто станува збор, прекрасен наранжман, суштина. Оставете ме, ве молам, не ме знаете кој сум, кај, таму кај што сум трнал и кај што сум Далдисел. Тоа е укратки зборови. Верувам дека секој ќе си најде своја песна која што ќе му биде. Владко, дали има тоа? По мене ми е омилена, нормално. Таа песна, меѓутоа, и Галичка ми е фаворит. Приказната за Галичка, не знам колку ја познаваат гледачите, колку имале можност да слушат. Самата приказка е љубовна, тематиката е љубовна за тие двајца млади кои што се сакале порано, па се разделиле, тој заминал во тугина, па се враќа назад и ја гледа... На кој ден? На Петровден, баш на денот кога во Галичник е главното збиднување, свадбата, и ја гледа својата сакана со друг, за жал. За жал, многу вакви приказни имало тоа време кога се одело на печало, која мурале многу влюбени да се разделат. Печало почна да се оди и сега доста. Па се враќа тоа време, па многу може ке се препозна. Само нека нема такви приказни, нека бидат само... Со убав крај. Со среќен крај. Со среќен крај. Јас предлагам овдека да направиме една кратка пауза музичка за она што зборуваме, за она што може да се најде на вашето прво CD, а и еден пат за еден живот. Дали тоа е името на... албумот? Да, тоа е првата песна што извадивме ние и се сложивме сите да и по таа прва песна и има доста и голема символика и мистика и е многу едноставно, еден пат за еден живот, еден пат кој што верувам дека ќе однесе во нови убави моменти, случувања и така натаму. Така е насловен. Така е насловот, нека биде така пато да не однесе сите до едни поубави, како велите, и нови моменти. Верувам дека публиката на телевизија 24 Вести во следните минути ќе ужива во ова прво музичко издание, оно прв музички спот на Тајфата, но ете, не и последен, ќе очекуваме уште многу.
Блокмакс – ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Suzuki Celerio, новиот градски миленик. Најголем меѓу најмалите, со потрошувачка од 3,7 литри на 100 км. Проверете на mirkat.mk. Suzuki, Way of Life. По еден пат за еден живот и краткиот блок реклами се враќаме повторно и го продолжуваме разговорот со членови од Тајфата, нова музичка група во на македонското музичко небо. Тука со нас е Никола Јанков Коки и Владимир Богоевски. Јас уживав во ова песна која што ја слушнав. Уживам секој пат кога ќе ја слушнам. Верувам дека им се допаѓа и на гледачите кои што можеби досега немале можност да ја чујат, иако доста е актуелна и кај младите. Тајфата, како што вие самите рековте, успеа за еден кус период пополека да стане присутна и прифатена во публиката. Па ете, кога, како си со тоа искуство кое што го имаш позади себе? 20 години си познат на македонската музичка јавност од Дулото Дули и Коки. Ве знаат многу добро. Ете, за жал, таа приказна тажно заврши. Животот иде нели понатаму. Се започнува сега нова приказна и како си ти задоволен од оваа година? Како успеа заедно ти со Владимир, со Аце, со целиот бенд кој што стои позади вас, кој годите на настапите, да допрете за тој кус период до публиката? Темата е добра, прашањето е супер, само ке ни треба сигурно најмалку уште 5 вакви емисии, која веќе се спомна дуото Дули Коки. Видете, ова е, како да кажам, животот е, има во животот, има како во филмовите, прв дел, втор дел, трет дел. Јас се уште се чувствувам дека сум во првиот дел. Значи, уште не сум во вториот и во третиот дел. Мотивиран сум, доста сум мотивиран. Тоа значи дека постои кај мене многу голема љубов, многу голема одговорност за тие 20 години. Не може тоа току така сега е да застане. Јас се пронедов во овој начин на стварање, во овој тип на музика, нешто кај што може би тлеело, ние сите како деца сме израстале со, немој да ми кажат луѓето дека прво кога у прво одделение прва песна ја слушаш, не знам, Роби Вилиамс или не знам не. Што. Ние сакајки или не сакајки, го носиме тој ген со во тој тип на музика. Тоа останало кај мене. Приликата е така што сакам на овој начин, не знам луѓето како мислат, дали Коки, дали со Тајфата, ние решиме да бидеме Тајфата, да бидеме едно, да не се двоиме, и тој дел е на некој начин затворен, и луѓето ја очекуваат, и доста луѓе очекуваа од сега што ќе се случува, како ме прашуваат луѓе како си, што планираш, викам се во ред, значи не можеме ние да застанеме тука, пак морам да кажам, морам сето тоа да го, јас знам како сето тоа го изведат, нели, секој си знае за себе како поминувал не сите тие работи, но меѓу тоа доста храбро и верувам дека овој свет е за храбрите луѓе. Се сметам за таков и знам како во себе
Господ направил да тие работи знам да ги, да ги поминам. И се фокусиравме на, на ова. Повлече работата, како што повлече, благодарение на, на спојот, благодарение на минатото, благодарение на, не знам, работи кои што ги очекуваме у иднина, и тоа е голема мотивација, очекуват, не ми човеке, да. Само не преголемо очекување, ние сме доста свесни за тоа, секојш треба да, да бидеме реални, до каде може, али знам дека со ова поставивме еден стандард, кај многу луѓе, гледам дека доста не пратат, внимаваат, покажаме како се прави промоција, покажаваме како ќе се прави албум, покажуваме на еден начин кој што е доста интересен. Значи, не сакаме туку така да сето тоа да помине. Луѓе кои што стојат во маркетинг, во оние мрежи што ги контролираат, луѓе со стојат околу стайлинг, околу тоа како што прашањата сега електронски, добро се е организирано, да, да, да знаеме точно што, што да збориме, што е овој период, што ќе темпираме, на кој начин луѓето ќе не гледат. После летото, што ќе очекуваат? Ќе очекуваат концерт, нели? Здравје на, здравје, на, да, на крај на годината. Али, еве, оптимизамот е многу, многу битна работа. Да, добро ете што видите, имате свој тим кој што, кој што работи. Вие сте се сконцентрирани на оно што најдобро знаете да го, да го правите, да создавате добра музика и да допрете до публиката која што ве слуша, и само за ете краток период да станете препознатливи. Верувам дека на настапите каде што вие со целата тајфа ваша се собирате, дека правите одлична атмосфера и дека таму каде што вие доаѓате за гарантирана забавата и дека сето она што го очекуваат го, го добиваат. Па како се настапите на тајфата? Еве, Влад, че може па, да ни кажеш. Добро, дека, дека забавата е загарантирана со тајфата, тоа е веќе сигурно. Нашите настапи се се поосетени и посетени. Букирани сме однапред за разни, како што кажам, напријаски и приватни веселби, свадби, манифестации. На нашите настапи се очекува секаква музика да свириме. Значи, за нас, како професионални музичари, не представува проблем да свириме и класика, да свириме и странска музика, да свириме и народна музика и се што, нели, луѓето го имаат како, како замислено за така да, да, да им испадне самата вечер. И тајфата се труди, допира до нивните срца и се надеваме, ги освојуваме со тоа. Да, и вас ви се враќа, еве, и само кога зборувате, одма се чувствува кај вас позитивна енергија, ви се навраќаат веројатно моментите од сета, од сета таа енергија која што ви ја возвраќа публиката. И, и самите настапи како како доживување за нас не терат се повеќе и повеќе да твориме. Еве, албумот е тука, тој е спремен, меѓутоа тајфата не застанува тука, продолжува со ново снимање, со нови песни. Одма се размислува за понатаму. Да, колки каже и концертот е, за догледно време го припремаме. Нормално, со нашата екипа, со нашиот тим, не избрзуваме, чекаме погодно. Полека, чекор по чекор, да. Сега прво што тајфата го очекуваме, сега како напоминавме во вторник во 12 часот во ТЦ Плаза, промоција на Гранд Плаза. Вашето првенче, еден па за еден живот, символика доста, како рековме и во самиот албум и во, сама, и во првата писна. Ние ќе имаме можност да слушнеме уште едни и очекуваме во секој момент кога ќе биде спремна Галичка и таа да ја погледнеме на телевизија 24 вести. Меѓутоа, ете, оставаме да имаме можност повторно, нели, да, да се дружиме со вас. Рековме дека музички сте сите образовани, сите сте поврзани со музиката, работите со, со деца, го пренесувате своето знаење. Влача, дали си ти исто така поврзан со едукација на млади музичари? Да, да, секако. Како е да се работите од сосема друга страна? Се извинам што ја прекинувам. Навечер ги забавувате по возрастните, верувам правите забава за оние кои што прават прослави, каде што секогаш, нели, ете, веројатно има и деца. Ние сме такво тло во Македонија, каде што навистина има голем број на, на музички таленти. Па како е да се работи со, со деца и да се пренесува знаењето? Самите наши настапи се некогаш сме исцрпени од нив. Меѓутоа, кога се работи за децата, не можеш да бидеш уморен во никој случај. Максимално се посветуваме. Јас работам, имам своја школа во Прилеп и работам со баш такви млади таленти, малецки дечиња. Од 6-7 година возраст па нагоре. Прекрасно е да се работи со деца. Самите деца некогаш ти даваат и, и некоја друга идеја. Значи, од нив можеш да научиш многу.
Да, и прашањата кои што ги поставуваат, веројатно. Да. Мораме спремни да бидеме стално. Да. Како што напомена, ти предаваш во Прилеп, затоа што си од Прилеп. Третиот член од Таефата АЦ е од Крива Паланка. Да, и он е наставник по музика. Јас сум Штипјан. Ти веќе добро познат. Исто со, нели, се бавиме преку неделата со... Јас сум во средното и во нижето школа, музичка школа, Сергеј Михајлов. Исто со дечиња. Исто ли е така, забавно? Учиш ли нешто од децата? Видете, тоа е многу специфична работа, треба многу концентрација, многу внимание. Тоа е најубавото нешто, кога ќе гледаш некој дете што си му посветил внимание и така и треба, дека напредува, дека те сваќа што сакаш да го научиш, е доста интересно. Да. Одлично. Мене ми е драго што ете децата имаат можност да работат стварно со докажани музичари, луѓе кои што долго време работат и веројатно и тие се самите горди што вие сте дел од нивниот наставен кадар. Предпоставувам дека веројатно и ве прашуваат кога ќе биде новото седе, кога има нова песна, се интересираат ли? Поголемите да. Секогаш ноѓаат некоја причина повише за муабет неголи за да работат, а помали не толку. Така. Може ли сега да ве прашам нешто, ете често сме сведоци на музички шоа каде што се избираат таленти. Кој е, еве, кој е твоето мислење за сите овие начини на кои што одредени, може би и некои од вашите ученици, некои студенти на академијата го одбираат тој пат за да дојдат да допрат до јавноста и до одредена популярност? Некој посебен став неам, но меѓутоа колку што некои работи ми се допаѓаат, многу работи ми сметаат, бидејќи толку време се одвојува за некои странски шоуа, телевизии кои што дури малце мислам дека не ме сваќате погрешно, малце се претера работи. Значи, ако некој треба да биде препознаен, не е единственото, младите луѓе сватија дека единственото нешто кој што некој мора да биде препознаен е таму кај што е некоја голема мелница и заради тоа и следи па и големо разочарување. Парем така мислам. Некој посебен став околу тоа немам, ја мислам дека се човек што нешто прави треба да си тргне од дома. Сам да си го изоди патот. Да, тоа е најсладкото. Значи, кога тогаш, дали за пократок период или подолг период, тоа мора да светне, мора да блесне. Тоа што свети, не можеш да му ставаш поклопец на свеќата за да свеќата што ви зборам, да ја покриеш, тоа не е направена да ја покриеш, тоа та е направена за да свети. Така да има такви многу деца, многу кои што допрво мислам дека треба да, како што ја викам, да оправдам нешто така да им следи многу повише на наредните генерации, пошто малци им и мислам дека им е смешано некои работи во главата. Ние сме некои генерации кои што горе долу и ни е многу појасно. И нашите задоволства и нашите емоции и чувства мислам дека се уште работат на една фреквенција која што е малце другчи од овие понови времиња. Барем јас така се чувствувам, не знам, но меѓутоа еве времето ќе покаже, ама сум сигурен дека човек, на мене ми е овој пети албум поред. Да. Мислам прв со Тајфата. Мислам дека се пишува. На колку тоа звучи, не знам, се пишува историјата. Значи сигурно некои од овие песни ќе бидат негде во некое време, можеби во Америка или во некој на северниот му може ќе му се допадне таа или некој пред утакмица со таа песна ќе излезе да игра фудбал и така, живеам за тие моменти јас. Да, песните остануваат вечно да живеат. Не се знае која песна во кој момент ќе исплива и ќе допре, може би во некој, како велиш, на сосема друга страна од светот. Целта на нас не е да останеме тука само, да ова да остане тука во Македонија. Целта ни е да бидејќи ќе слушнат луѓето за што станува збор, ова да добие малку и друга димензија. Значи, не знам кој пат ќе го фати од која страна, но знам дека ова, ние сме музичари кои што може да не стави сега овде позади студија, позади завеса или да не качиш, не знам, на колку надморска висина, вадим инструментите и свириме. Јас верувам дека тоа негде ќе, како што реков, ќе мора да блесне, да светне. Некој, не знам, некоја луѓе од странство да препознаат, некои менеджери да го препознаат тоа, некои настапи на повисоко ниво, на ниво на амбасади, на размена. Значи, тоа ни е целта. Ние да, мораме да свириме, да се мачиме за ја. Значи, мако трпно работиме, зашто мораме да го истераме ова финансиски. Никој не прашува нас. Да. Али, мислам дека чекорот го правиме така.
замислата е на повисоко ниво да заминеме. Одлично. Самата промоција на албумот ќе биде прикажан еден документарен, краток документарен филм, на кој што вашите соработници зборуваат за тајфата. Интересен проект на вистина, нешто повторно оригинално од вас, како името. Веројатно дека се што ќе очекуваме понатаму од тајфата ќе биде оригинално како и самото име. Па можеш ли, Владко, нешто повеќе да ни кажеш за документарниот филм кој што ќе биде промовиран? Добро, документарниот филм и сам по себе, ние го смисливме така да цела екипа од тајфата и сите оние што не знаат и што го очекуваат тоа од нас, да дадат по некој коментар за нас. Односно, да дадат коментар за самиот албум, кој на што му се допаја, како му се допаја, кој не знае од порано, кој не знае покасно, има некои, ајде разговори да ги кажам, со некои новинари што не знаат од порано. Како рецензенти се јавуваат од вести, од дневник, како пишани, се уште пишано перо, нели? Али во секој случај документарецот е готов и е една прекрасна приказка за она како се формира тајфата и која е тајфата воопшто. Одлично, значи она што ете би требало да го зборуваат можеби на самата да, промоција. Да искористиме да биде интересно да. Тоа да не се губи време пошто луѓето се најголемиот проблем денешно време се нема време, би рекле ние. И да не губиме време, него да биде така вниманието да го за имаме две верзии, дали пократкат или подолгата ќе видиме на лице место ќе оцениме. Колку има време повторно да. Да видиме како луѓето се расположени да тоа го доживеат на тој начин директно од луѓето во студија е снимено во Томато за тоа да така да изгледа малце пофино. Одлично. Го спомнавме времето и тоа што ете веројатно и немаме време. Да, и сите го имаме проблемот ете со времето. 24 часа не се секогаш доволно се завршат сите обврски, поготово кога ете и се работи паралелно во училиштето, се создава музика, се снима албум, навистина тоа бара многу одвојување од приватниот живот, кратење од сите тие задоволства, па ете како вие кога ќе најдете можеби некаде малку слободно време се релаксирате. Интересно прашање. Сакаме бевме на скијање. Планината е еден викат планината е тежина, нели? Ние мислиме дека нашата тежина планината во моментот добро може да разбере. Знаеме да отидеме да скијаме, знаеме да седнеме да слушаме, да пратиме што е актуелно, што се наследниот настап што ќе треба, се подготвуваме и секој гледаме да искористиме колку што можеме дома. Јас лично пред телевизор, некој ручиќе, така, со пријатели. И се дружиме ние и доста и вака фамилиар. Тоа да, сакам да ве прашам, затоа што видите планината, веројатно дека тајфата заедно и го користи слободното време. Веројатно дека и спортувате, можеби кога сте заедно, некој фудбалче, нешто така или? Поредко, малко, поредко? Али... А љубители сте на љубители спортски го, настани, да. Сакате да следите што се случува? Секако. Ги следиме и ракометните дуели, фудбалските, сега моментално Лигата на шампионите е number one. Значи, прати тајфата се. А обложувалници? Штом веќе да спомнавте Лига шампиони? Не сме толку по обложувалниците. Ке ви одзема внимание, да. Веројатно, на настапите, ке треба цело време да гледате улипчето на Алија Фатихот. Уминус ке биде. Да. Супер. Релаксацијата секогаш е потребна, меѓутоа вашата работа која што работите ви создава и самата по себе релаксација. Музиката не може да биде напорна. Музиката е секогаш веројатно лека и за сите, и оние кои што ја прават и оние кои што ја слушаат. Така викаат, има многу вистина на тоа, но меѓутоа проблемот е дури стигнеш до таму. Значи тоа е процедура да излезеш, да се спремаш, да патуваш, да се озвучуваш, да е ова и нормално да сочуваш сила и енергија на сите тие луѓе да им обрнеш внимание. И сето тоа пак назад, истото. Да се спакуваш, да се собереш, па... Да, и... може, тој дел да се избегне би било идеално. Иначе, настапот и тоа доживување со публиката, мислам, на мене ми е големо задоволство. Луѓето гледат дека гледаме на секој начин да се дадеме максимум и се осеќа тоа, нешто кога го правиш како што треба и од срце што викат, со душа, се осеќа кога некош не ти е стварно, не ти се сите на број и тоа исто треба да се треба да умешно да знае човек да не го видат луѓето на тебе како ти и што ти е да тоа умешност да нешто што мора да се сокрие длабоко во себе. Затоа сакаме да ви кажеме дека се па другата слика да видиме дека и друго нешто имаме да покажеме не е само и не завршува светот само тие настапи и тоа
Ова е тоа што вие сакате да го оставите на публиката. Кажете ми, дали промоцијата на албумот ќе биде тука во Скопје, може да се очекува нешто низ другите градови на Македонија? Официјално сега за сега не, ние сме буквално низ цела Македонија. Некем да зборам до кога, како сме букирани, што бидејќи си правиме контраефект, некогаш да ќе кажеме не сме слободни, луѓето не ни вртат. И така да не има сегде, не има сегде. Припремаме и освен тој концерт што еве сега пошто стигнавме, сега викаме сега сме од нула. Значи сега стартува борбата околу CD-то, околу организацијата на концертот. Има едно заминување, патување во странство за тоа. Друг пат. И така оваа година ние ја сметаме веќе како завршена. Успешна. Имаше еден момент тајфата почнува од нула. Сега го завршивме CD-то. Сега пак од нула. Тајфата почнува од нула. И стално така. Па да, добро е тоа, дете се мотивирате уште повеќе и повеќе да одите напред. CD-то веројатно дека ќе биде во продажба, дека ќе можат веќе од вторник. Да, сега ќе кажеме, значи Габијано продукција, тоа е Диме, човекот од Прилеп, кој што ја презема одговорноста околу издавањето. Од Прилеп, значи тука негде во Лапчи. Да, тоа е човекот кој што беше во организација, односно го организираше 2003-та големиот концерт на Дули Коки во универзална сала. Тоа е истиот човек, истата фирма, да речеме, и со задоволство цело време у целата наша приказка и предходно и сега кога сме заедно, цело време прати и на дадени моменти имаше да состаноци кај што очигледно беше дека човекот сака да биде дел како член од тајфата и многу сме му благодарни и продолжуваме на тоа. Која храна најдобро иде со целото на тајфата? Еве. Ја тука нешто гледам. Оде звоното? На. Ако може камерата да види, добро. Значи овде има кафе, има ракијичка, има салата македонска, има три вилушчиња. Значи цел ден од утринското кафе. Значи една идеја, ова е работено, дизајнот е работен и фотографиите со Чедо Поповски. Така доста Квалитетно се надевам дека и тоа луѓето ќе го видат. Ние сме луѓе кои што сакаме да си седиме. Амбиентот е тој, мислам дека не сгрешиме, дека на овој начин ќе се врши да... Некој може би ќе се препозна. Да, убава македонска музика, со убава македонска храна, добро кафе, добра домашна ракијичка, како велите, не може тука да се помине лошо. Да, уште од самиот старт загарантирана добра забава. Не, пополека некако доаѓаме и до крајот на денешната работна сабота. Навистина ми беше драго што денеска тајфата успеавме да ја прикажеме накратко на гледачите на 24 вести. Верувам дека имаме повторна можност од нула да почнеме да разговараме како вие велите, да, од почеток, па тогаш можеби ќе имаме простор малку повеќе да биде јаца тука дел со нас, кој што денес ете заради нашите можности не е гостин во работна сабота. Меѓутоа, поздрав до Аци и до целокупната тајфа, музичка тајфа. Ви благодарам и го посакувам многу успех на промоцијата. Да, ја само би сакал да испаднам коректен. Кларинетот на сите, освен на една песна, кларинетите ги свиреше Оливер Младеновски. Сакаме да го поздравиме. Он не е во Македонија, живее во Швейцарија. Една од личностите која ја препозна на почеток тајфата е Сузана Спасовска и е гостин на едно мирно, топло лето се вика песната, која што ќе слушнеме. Ивица Јорданов, исто е голем дел од гитарите заедно со Венко ги свиреа на... Ивица Јорданов од Морал? Да, од бендот, групата Морал. Нека ми извинат Славица Тодорова, дел од пратечите заедно со Андријана и уште многу луѓе пријатели кои што ќе имаме во буклетчето, ќе има благодарност. Голема тајфа. Голема благодарност за сите тие луѓе и така мислам дека горе долу Владко. Да, се. Па да. Се си кажа брате. Ако никого евентуално сме заборавиле, ние се извинуваме сите заедно дека во студиото, верувам дека имаме можност повторно, како што напоменав, да се видиме, се тоа што сега не успеавме можеби да го кажеме, ќе го кажеме во следната прилика кога и вие ќе имате нови работи да споделите со нас. Сега за сега ете останува вашето првенче на тајфата, еден пат за еден живот, сите оние кои што сакаат ќе можат
да го имат во својата дома. Ќе го има низ цела Македонија, ќе биде дистрибуирано, така да за тоа накнат. Сакам да ги поздравам вашите гледачи, дека нашите насмевки не паѓаат, нека не паѓаат и насмевките на гледачите на цела Македонија. Поздрав. И да ја слушаат тајфата, нормално. Секако да ја слушаат тајфата, да гледаат работ на Сабот и телевизија 24 Вестира. И Илјач, јас верувам дека се расположивте и релаксиравте и оваа сабота со нашите гости. Како што напомена Коки, насмевката не паѓа од нашите лица, нека не падне ниту од вашите. Тоа е бесплатна и ете, поделете доколку можете на сите околу вас и доколку некому му е потребна насмевка, вие подарете вашата и со тоа ќе ви возвратат секако со насмевка. Ние ќе ја завршиме денешната работ на сабота, како што напомена и Коки, со едно мирно топло лето. Тоа е вториот спот кој што тие го имаат подготвено за вас, верната публика. Тука е гостинка и Сузана Спасовска секако, и на гитара Ивица Јорданов од Морал, кој што ете Нили Госпонов, и целиот тим на Тајфата кој што ги споменуваме во текот на емисијата. Јас благодарам уште еднаш на моите денешни гости, ви благодарам и вас што бевте дел од нашата денешна емисија. Ве поздравуваме со едно мирно топло лето и такво и лето и си посакуваме ова лето да имаме. Верувам дека сите тоа го сакате. Затоа останете на програмата на телевизија 24 Вести, слушнете оваа песна, уживајте во овој убав ден, а репризата гледајте ја утре во 21 часот. Пријатно. Что мне моли то ли без сон?
Demir Kapija. Širok Vardar mirno teče se rajska gradina. Jasno i to live i jedno slave i pile Božja ljubav.